Книгата е повредна од сите споменици и од сите гробници, бидејќи таа самата гради споменици. А денес, пред Виничани, беше промовирано делото «Војни за природни стратегиски ресурси», авторски првенец на доктор Гоце Георгиев, комунален инспектор во Општина Виница. Авторот Георгиев, обработувајќи ја својата докторска дисертација преку овој труд, дава една интересна анализа на еден многу значаен заклучок дека нарушувањето на безбедноста и започнувањето на војните интервенции се започнати поради геополитичките интереси на моќните земји или предводничките на така наречениот нов светски поредок. Во втората глава наслова како ресурси, успешно ни ги делува историските, политичките и стратегиските интереси и настани поврзани со состојбите и основното значење на ресурсите во минатото и денес, во која преку разни комбинаторики во темните и задскриени канцелари на големите светски сили се кроила и прецизно цртале нивните интересни сфери за наоѓалиштата на нафта, природниот газ и водата како природни стратегиски ресурси и извори на конфликти во целиот свет. За војната, ресурси, нафтата како причина за конфликт и водата како причина за конфликт се четирите дела од книгата во која е заокружена една целина со сите релевантни, суштински и логично поврзани настани за војните и за ресурсите на глобално ниво. Но како што истакна авторот Георгиев, поле за работа и истражување има уште многу. Среќен сум што моето долгогодишно искуство поврзано со војните за ресурси успеав да го преточам еден мал дел во оваа вишка, која во кратки црти ја образложи мојот промотор, професор доктор Ѓорги Малковски, и го најде својот пат до вас, до читателите. Мислам дека од оваа книжка може да се изродат и уште многу трудови, дипломски, магистерски, докторски, бидејќи има многу простор тука за обработка и за работа. Книгата, чии издавачи се Општина Виница и Организацијата на резервни офицери, е со тираж од 100 примероци.